За во иднината би посакувале да има повеќе мир во светот, да нема војни, да има здрава животна средина, квалитетно образование, вработување за сите, здравје, среќа. Иднината ја гледаме во квалитетно образование, со кое што квалитетно образование би можеле да се вработиме на некое повисоко место, кое што е соодветно со нашето образование. За во иднина гледам за многу подобро. За светот сакам да нема повеќе дискриминација помеѓу луѓето, како што е сиромашни, богати или националност или вера. А за мене во иднина би сакал да бидам успешен ветеринарен доктор. Ние сме посебно горди што ја добивме довербата на некој начин да бидиме домаќини и чувари на временската капсула, која што е замислена како место за собирање на пораки, на замисли, желби за тоа како ќе изгледа светот во 2030 година. Ние сме тука за студентите, односно секогаш најкреативните идеи произлегуваат од студентите, токму поради тоа универзитетот е многу среќен што нашите студенти и нивни врсници ќе бидат оние кои што после многу години, во 2030 година, кога ќе биде отворена капсулата и прочитани овие пораки, ќе бидат дел од историската меморија за Македонија и за светот пошироко. Воедно би сакала да кажам дека оваа символика, која што почнува како оригинална идеја тука во Македонија, поточно во Битола и на Универзитетот Свети Климент Охридски, покасно се надевам дека ќе има поширока афирмација. Она што сигурно сите посакуваме, да во 2030 година светот биде едно широко, среќно семејство, не само на обединети, туку и на просперитетни нации.